Студиска тројка што ќе го води овој надпревар од Португалија на чело со Барати Силва. Тука се и Кардинал Силва, Алфредо Брага, неговите помошници и четвртиот студија Карлос Кистра. Фудбалерите на Македонија Ѓорче Петров во традиционални црвено-жолти дресови, противниците во црно-бели. Македонија Ѓорче Петров како вице шампион на својата земја и освојувач на купот, ќе повторам уште еднаш, а Локомотив од Софија како четврто пласирана минатата година во домашното првенство зад екипите на Левски, кој што игра вечерва во квалификациите од Лигата на шампионите. Поточно вчера играше против Сиони од Грузија, победи со 2-0. Во купот на УЕФА играат уште ЦСКА од Софија и Литекс од Ловеч. Ова се двајцата капитени, Кристијан Добрев со број 11 и Васко Божиновски со број 2. Да видиме што по ова фрлање на паричката, кој ќе го има првиот напад, на која екипа пак ќе бира на која страна ќе игра. Можност да одиме со составите за двата тима. За фудбалерите на Македонија Ѓорче Петров, на голот е Горан Симов. Малку се изместени во однос на позициите што ги имаат играчите. Гледате 22 напаѓач од Ивановски, 7 Љубисављевиќ, 8 Положани, 11 Исмаили, 9 Врњавчевски, 10 Милосављевиќ, 21 Милошевиќ, 19 Деспотовски, 13 Јовановски, 2 капитенот Божиновски, шеф на трупниот штаб или тренер ако сакате Радмило Иванчевиќ. Слично се однесуваше и бугарскиот тренер Стефан Грозданов, кога е во прашање составот. На голот број 1 Голубовиќ, 9 центарфорот Генков, 10 Давчев, 11 Добрев, 13 Петков, 16 Коилов, 17 Орачев, 18 Каратинов, 19 Савич, 24 Пасков, 30 Атанасов. Интересно го нема најдобриот фудбалер на Локомотив од Софија минатата сезона, Саша Антуновиќ, интернационалецот од Србија и Црна Гора. Тој е на клупата, но секако еден од оние кои што можат да бидат во улога на джокер за гостинскиот тренер. Го очекуваме почетокот на мечот. Нема многу гледачи покрај популарната цена на влезниците, само 50 денари, некаде 3 до 4.000 вака по слободна проценка, пристигнуваат се уште. Дојда и неколку десетици од Бугарија, а почна надпреварот со напад на фудбалерите на Македонија Ѓорче Петров. На првата статива и голема шанса уште во втората минута. Одлично со глава таму Исмаили. Греши, му ја остави топката на Генков, сега ситуација 2-2. Генков крсти ја таму со Давчев и на крива нога беше Симов, гледате. И ова е помена дека Атанасов ќе мора да биде многу покоректен во овие дуели со Положани. Љубисављевиќ, одлична топка и Божиновски спаси гол. Неверојатна ситуација во 25-та минута од надпреварот, од чист гол спаси Васко Божиновски по центаршутот на Љубисављевиќ. Гол кој требаше да биде водпо за Македонија, но сега Ивановски во негов препознатлив стил спасува за момент само Голубовиќ, за потоа Исмаили во 26-та минута да идонесе водпо на Македонија Ѓорче Петров. Забележа дека противничкиот голман е истрачан Исмаили, кој што го имаше првиот обид во втората минута, ја доведува Македонија во водпо. Остана да лежи голманот Урош Голубовиќ. Киксеви, несигурности кои ги имаа неговите избраници во одбраната. Еве сега повторно обитот далечина. Блокиран беше во првиот обид Атанасов. И сега со волеј не успеа Генков. Нова акција преку Коилов. Е сега простор за Давчев. Не се реши да бие. Орачев, 1-1, успеа да му побегне на Љубисављевиќ. Опасна ситуација и брани Симов.
а според она што го гледаме во овие 41 минута, тоа не е невозможно против Локомотив од Софија. Ништо посебно не е ни противникот, но во вакви мечеви едноставно киксеви не се дозволени. Ветка положани, одлична топка добија од Ивановски, мораше ли вака да бие од 25 метри. Атрактивно е тоа за гледачите. Има ли тука елементи за контра? Ивановски таму 8 бараше топка. Него Филип Ивановски. Исмаили. Досега на спротивната страна Брњарчевски, меѓутоа еве сега обид на Милошевиќ не многу успеваат во таа определба фудбалерите на нашиот представник во купот на УЕФА. И сега Генков од каква позиција биеше со глава